Штип не застанува. Храна, пари и вода за Тетово собираше и денес. Прв на пунктот утринава беше штипјанецот Александар Трајков, кого туѓата мака никогаш не го остава рамнодушен и е секогаш спремен да помогне. Тој секоја година донира хуманитарни пакети за Божик и Велигден на социјални семејства, а денес дојде да помогне и за тетовци. Па треба да си помагаме се, колку можеме, не мора никој да речеме дали, колку можеме. По мене, има многу луѓе што можат да одвојат. Имам намера 100 евра, во висина на 100 евра. Сега дали парично 100 евра, дивизии или у денари ќе ги претвориме, па ќе купиме што треба, тоа е друга работа више. Примерот на Трајков го следеа голем број штипјани кои главно донираа парични средства. Тоа е чисто хумана помош. Не дај Боже, таква е катастрофа да најде секој, треба да се помогне. Луѓе сме. Сите помалку, кој колку има, ќе се помогне. Хуманитарната акција Штип за Тетово е организирана благодарение на ентузијазмот на организацијата на Црвен крст на училиштето Ванчо Прке. Сите ние сме луѓе, сите не грее исто сонце, сите имаме иста насмевка, сите сакаме исти работи и сите треба да си помагаме еден на друг. Ние не можеме да помогнеме на сите семејства, меѓутоа доволно е да помогнеме барем на неколку од нив. Сите оние кои беа вклучени во акцијата задоволни од одзивот на штипјани. Им благодарам на нашите сограѓани за несебично упатената помош за поплавените во Тетово. Целокупната собрана помош од дводневната акција веќе утре ќе биде доставена до најпогодените подрачја во Тетовско.